Денеска имавме мирен, достоинствен и успешен изборен ден. Изборите беа фер и демократски. Како што доликува впрочем на земја членка на НАТО со почнати преговори со Европската Унија. Констатирани се одредени неправилности, но сметаме дека тие неправилности се незначителни во овој изборен процес. Граѓаните може слободно да искажат својата волја и да одлучат за иднината на земјата. Правото на глас и слободното одлучување се најзначајни придобивки во демократијата. Благодарност до сите граѓани кои што денеска излегоа на изборите и гласа. Граѓаните покажа демократски капацитет, а институциите зрелост, имавме слободни, демократски, мирни и достоинствени избори. Секоја партија, како настапи на овие избори, треба да одговори пред себе и пред граѓаните. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, од самиот почеток и кандидатот кој што го поддржува Социјалдемократскиот сојуз на Македонија заедно со Коалицијата за Европска иднина, повикуваа на масовност, повикуваа граѓаните да го искористат своето право на глас, како за парламентарните, така и за председателските избори. Социјалдемократскиот сојуз никогаш не бил кочничар на демократските процеси, никогаш не бил кочничар на било кои процеси кои што ја носат државата напред.